Македонската радио телевизија со гордост ви најавува ново издание на фестивалот на авторска песна во духот на македонската музичка традиција. Цветници 2015. Нови рефрени со дел од најреномираните интерпретаторски имиња на македонската фолк музичка сцена во придружба на големиот народен оркестар на македонската радио телевизија. Директен пренос вторник 28 април со почеток во 20 часот и 15 минути. Цветници 2015.